Инфраструктурни инвестиции има и во урбаната заедница Нерези. Се гради фекална канализација која е во должина од 650 метри во вредност од околу 7 милиони денари. Општина Карпош продолжува со средување на урбаната заедница Нерези, со тоа што сега сѐ она што завршивме овде во долниот дел од Средно Нерези, продолжаваме во горната зона. Правиме фекална канализација која што е во должина од 650 метри и вредноста е некаде околу 7 милиона денари. Тоа е прва фаза. А втората фаза веќе проектот е завршен, сега ќе се објавува исто така тендерот, што значи дека ја поврзуваме цела оваа населба што оди покрај каналот, како и новата населба Вожданец. Ова е навистина еден голем инфраструктурен зафат, кој што ќе кореспондира заедно со затварање на каналот, што ќе биде заедничка инвестиција со градот Скопје, како и реконструкција и изградба на улицата која што води нагоре према новата населба Вожданец, што значи дека целокупната инвестиција овде ќе биде некаде околу 25 милиона денари, со што во целост ги решаваме проблемите на граѓаните од овој дел на Нерези, имајќи во предвид дека проблемот со водата веќе го завршивме, дека улицата која што води кон црквата е веќе направена и сѐ ова што беше овде околу овој атмосферски канал, што значи дека сите проблеми кои што ги пријавиле граѓаните на Нерези веќе ги завршуваме како општина Карпош. Дали имате било какво прашање? Инаку работата ја изведува Евроинвест Инк и очекуваме дека во наредниве 10 дена комплетно ќе го заврши целиот проект, затоа што започнавме доле под последна 57-ица, веќе повеќе од половина, значи, проектот е завршен. Реализацијата на овој инфраструктурен проект целосно ќе заврши и ќе се решат проблемите на жителите на овој дел од Карпош.